Втората конференција посветена на состојбата на македонските малцинства во соседните земји се одржа во Битола под палка на Сдруженијето на протераните македонци од Егејскиот дел на Македонија, со цел да се увиди напредокот или стагнацијата на правата на македонците од регионот по 14 години, од кога се организирала првата конференција на оваа тема. 1997 година Сдруженијето на македонците од Егејскиот дел на Македонија со седиште во Битола организира прва конференција за состојбата на правата на малцинствата во соседните земји на Република Македонија со учество на представници на национални малцинства од Република Македонија, Република Албанија, Република Бугарија и Република Грција. На конференцијата се констатира дека во Република Македонија се почитуваат сите национални права на сите национални малцинства и гарантирани со Уставот на Република Македонија. Експерти од оваа проблематика сметаат дека како народ сме секогаш позагрижени за она што се случува во соседните земји отколку кај нас. И многу често зборуваме за тоа каков е односот на Република Бугарија, Република Грција, Република Албанија, Република Србија, еве сега и Косово го веведуваме како наш северен сосед во анализите за положбата на македонците и на нашите, да кажеме, таму. Многу малку зборуваме колку Република Македонија го ја исполнува незината уставна обврска за грижата на за социјалните, економските и културните права на македонците. Сите конференции кои што се организираат, а зборуваат за состојбите на македонското национално малцинство и на граѓаните, државјаните на соседните земји кои што себе си се декларираат како македонци, некако прашањата им ги оставаме на Сдруженијата, на невладините организации. Многу малку имаме државна дебата по овие клучни прашања. Фактите кои говорат своето и македонците во Грција живеат многу полошо од оние во Бугарија, Косово, Србија и Албанија. Колку што знаете сите, македонците во Грција не се воопшто признаени во ниедно ниво и така во суштина не постоиме. Не постоја, значи, изучување на јазик, не постоје електронски медиум, признает и помогнат од Република Грција, не постоје етничко признавање како македонци и единствено нашата организација, нашето движење, виножито со помош на европски институции, со нивен притисок, успеавме да го регистрираме. Борбата продолжувала за правата на македонците ширум светот каде и да се. Од денешната конференција ќе се донесе декларација која доаѓа по забелешките и предлозите доставени од делегациите кои присуствуваа на втората конференција за состојбите на македонските малцинства во соседните земји.